Серијата сика да се биде или не. Ако сте читале во средно или кога да сте го читале Шекспир, ќе знаете дека тоа таму доаѓа да се биде или не. И тоа е многу моќна изјава. Не ти дава трета опција. Оваа изјава кажува дека или си или не си тоа што тврдиш дека си. Трета опција нема. Или си или не си. Да се биде или не. Минатиот пат зборував за Божиот збор. Дека да се биде или не христијанин во голема мера го представува тоа колку ние време поминуваме со Божиот збор, колку ние го читаме Божиот збор, колку тој збор има авторитет врз нашиот живот, како се раководиме според Божиот збор и дали нашата надеж се темели врз Божиот збор. Во голема мера, во многу голема мера, да се биде или не христијанин, да се биде или не следбеник Христов, значи тоа да поминуваме време со неговиот збор. Денеска сакам да зборам за уште еден аспект од тоа да се биде Христов ученик. Нешто од кое зависи или нешто кое го определува твоето следбеништво или да се биде или не Христов следбеник. Сега во 1995 година еден колега на мојот татко од Босна, која студираше теологија, викаше Желјко Пуја. Тој прв пат јас таму видов, не знам дали се сеќавате на првиот момент кога сте виделе CD плеер, како се отворава CD-то. За тие што сме малце постари, тие што сме биле навикнати на кажи го тоа, на касети ово оно. Јас многу убаво се сеќавам на моментот кога прв пат видов CD плеер. Тоа беше за мене, не знам ни како да го опишам тоа искуство. Уствено до тој момент беше тен механички штрак, се отвора, па ставаш касета, па ја намотуваш ако се ово оно. Отеднаш едно дугме и само вратичка сама се отвора, па CD, кој не можеш да го разбереш како го прават тоа, ставаш и свири музика, многу чиста музика свири. Такво нешто јас искусив тогаш 95 година. Тогаш имаше тој човек многу CD-а од современа христијанска музика. Татко не знам кој договор имаше со него, но тој човек сите тие CD-а ги снимаше на касети за да можеме ние да ги слушаме. Јас се што знае во животот беше едно Sharp радио, тие што сте малце постари знаете што е Sharp, фирмата Sharp изработуваше радиа кои беа така квалитетно направени што може да преживеат изгледа нуклеарна војна, од тој стил беа направени. Такво едно радио јас го макнав на сега да слушав касети со музиката од Осло Госпел хорот, Осло Госпел бенд, еден познат христијански госпел пеат Джими Свагард, тогаш беше популарен, и за мене во милениот беше Рон Кеноли. Јас слушав таа музика цело време. Таму кај што живеевме имаше една предавална, голема беше, се викаше Црвена сала, столиците беа црвени, таму кога отидов, таму имаше еден клавир, таму вежбав јас клавир. И обично секој ден одев таму по неколку часа, поминував, се обидував да ги свирам тие госпел песни таму и да поминам малце време онака. Татко ми мислеше дека вежбам Моцарт и Бах, ама јас си свирав ова што ми одговара, си вежбав акордите, си вежбав вака таква музика. Тоа што најмногу сакав и со нетрпение го очекував беше петок вечер. Петок вечер студентите по теологија имаа молитва. Јас бев таму прв да ја поставам сцената, да ги изберам сите тие песни кои ќе треба да се пеат таа вечер, и тоа беа со графоскоп се презентираат песните, тие ако знаете, овака со онака прозирни листови напишано, да, со графоскоп на лист се презентира. И јас ја припремав целата таа ситуација за да можеме да пееме и да славиме. 1-2 часа поминувавме во молитва и славање. Јас тогаш бев 10-11 години и уживав во тоа што го правев. Едноставно беше прекрасно да се помине 1-2 сати во молитва, имаше едно посебен мир, посебна атмосфера имаше, како дете го препознав тоа нешто и сакав да се вложам колку што е можно повеќе. Имаше нешто смирувачко во молитвата, некоја благосостојба која не можеш да ја осетиш на ниедно друго место. Хармонија помеѓу луѓето, затоа што студентите по теологија и они се луѓе, они се карат, ма таму во тој момент немаше камги. Таму во таа сала на молитва ќе дојде тие што можеби не се мирисаат толку, но заедно се молеа. И тоа може да го приметат. Едноставно молитвата носеше една заедница, едно заедништво, една благодат која не можев да ја најдам на ниедно друго место.
Што е молитвата? Денеска зборувам за молитвата. Што е молитвата? Ако отворите теолошки речник, ќе видите дека таму, во еден од тие попознати речници, пише овака: примарен метод на комуникација кој ги сврзува Бог и човекот во интимна и реципрочна врска. Реципрочна бидејќи придонесот е взаемен и двете страни придонесуваат. Може до сега, ако сте размислувале дека молитвата е време во кое вие ќе отидете и ќе му истурите све на Бог, ќе кажете амин и Бог слушнал и идемо далje. Според дефиницијата, молитвата е реципрочна врска, во која и двете страни придонесуваат во разговорот. Вие разговарате со Бог, но и тој разговара со вас. Основната предпоставка е верувањето дека Создателот на светот е достапен. Создателот на универзумот е достапен за обраќањето на човекот кон него и е посветен и е предаден на божествено човечкото партнерство кое го одржува, а кога е потребно и го обновува светот, прилагодувајќи го со Божиот правобитен дизајн. Молитвата има улогата на зачувување и обновување на светот. Молитвата е една од најважните работи. Јас ви кажал, најважната работа која Христовиот следбеник ја прави. Во исто време, молитвата е една од најтешките работи кои некојаш може да ги правите во вашиот живот. Внимавајте, зборувам за молитвата и за природата на молитвата. Во најширока смисла, молитвата е комуникација со Бог, која ги соединува зборовите и делата, јазик и гестикулации. Ако читате во Библијата, ќе видите дека пример, кога некој искажува славање и благодарност кон Бог во Стариот Завет, ќе видите тоа е придружено со гозба. Обично во Библијата има гозба. Кога благодариме на Бог, има гозба. Помазување со масло. Тие се некои гестикулации кои ги имале во Стариот Завет, или во Стариот Завет принесувале жртва. Тоа е благодарствена жртва и така се молиме на Господ. Кога некој искажува жалење, тажење некако, тој тоа го прикажува придружено со пост, со ставање на пепел врз главата. Или, ако сте го гледали Исус филмот, кога Исус кажува дека тој е Божи син пред свештеникот, знаете што прави? Ја раскинува облеката. Сега тоа може би ништо не значи. Или тоа може би не потсеќа на некој на свадба, кога веќе е пијан, кога не може да се контролира, ја раскинува облеката и игра таму гол пред сите. Во Стариот Завет тоа значи длабока тага за богохулство. Тоа е кинењето на облеката. Тоа го представува тој аспект. Значи молитвата е јазичен и гестикулативен приказ на суштинската реалност која го дефинира односот со Бог. Значи зборови, молитвата е зборови, но молитвата е и дела. Може би ќе се кажете, па добро, тоа само во Стариот Завет имало, ние веќе такви работи не правиме. Има и ние некои гестикулации за кои ние можеби не сме ни свесни. Например, склопени раце. Тоа не потсеќа на молитва. Ако јас барам некој мем или некоја слика на интернет за молитвата, обично барам некои такви раце, што ме потсетуваат на молитва. Или, например, дигнати раце, отворени раце, затворени очи, отворени очи. Изразот на лицето, понекогаш кога некој жали за нешто во молитвата, се покажува тоа тажење, или радост, благодарност, плачење, прибереност, од знак на страво почит. Сите тие се гестикулации кои на некој начин не можеме да си помогнеме, а да не се дел од нас додека се молиме. Исто како во Стариот Завет имаме и ние гестикулации, може би се поразлични, но имаме. Од друга страна јазикот кој го користиме. Интересно е дека јас кога се молам обично на литературен јазик, како сега што зборам, но кога сум во густо или кога ептен чувствувам дека Господ ме зборува или сум навистина преплавен од неговото присуство, се префрлам на стримички. Онака мајчин јазик со кој сум пораснал. Некако останува многу поинтимно тоа заедништво. И тоа се случува. И верувам дека слични искуства имате и вие. Понекогаш да се изразиш ти треба да се осврнеш на јазикот на кој си пораснал, да го кажеш.
Понекогаш користиме можеби црковен жаргон. Секоја црква, верувајте, секоја црква, кој идете во православна црква, таму се користи еден жаргон за молитва. Во протестантските цркви, во различните традиции се користат различни жаргони на молитва. Исто така, имаме и теми кои преплавуваат на кои ние се молиме. Тоа што сакам да го запамтиме е оно што Јаков го запишува во 5 глава 16 стих вели вака: молитвата на праведникот има огромна сила. Знаете, минатата недела зборував за Натанаел, за кого Исус кажува: еве израелец во кого нема лукавство. Тоа се многу мощни зборови. Тоа го кажува Исус кој го чита срцето на Натанаел. Тоа не е Исус да му каже на Натанаел некој устелчу, да му каже на тој човек за да го пробијам ледот за разговорот. Да му кажам дека е многу супер човек, да се отвори. Не се работи за тоа. Исус никош не ласка. Исус не е таков. Тој ја кажува вистината. Кога зборуваме за како Библијата кажува некои работи во буквална смисла на зборот, има некои алегории кои се запишани и кои едноставно можеме да видиме дека се алегории, но кога кажува Јаков, молитвата на праведникот има огромна сила, тоа не е алегорија. Тоа е негово искуство кое тој го доживел низ неговиот христијански живот. Молитвата на праведникот има огромна сила. Огромна сила да те менува, да ги менува луѓето околу тебе, огромна сила да го менува светот околу тебе. Молитвата на праведникот има огромна сила. Молитвата е нешто кое не смее да се потцени, ниту да се стави во некаков ќош од нашиот живот, од нашиот христијански живот, бидејќи има улога која ретко кој од нас ја дава во животот. Би сакал да погледнем една молитва во Библијата која пред многу години ја работев таа молитва, но се навратив повторно, како што кажа Никол во воведот. Читајќи Библијата секојдневно, доаѓаме до реализација дека едноставно Библијата е малце подлабока од колку што ние можеби разбираме во даден момент. Текстот изобилува со длабочина, неисцрпна длабочина. Јас се навраќам на тој текст, кој се и едноставно го обработувам повторно. И ја гледам молитвата од еден друг аспект, малце подлабок аспект. Библијата не се менува, јас се менувам. И затоа што јас се менувам, текстот ми зборува на сосема поинаков начин. Ќе читам Псалм 139. Еден од тие убави псалми кои Давид ги напишал, кои изобилуваат со длабочина, изобилуваат со зборови кои верувам дека ќе резонираат длабоко во секој еден од нас. Псалм 139 вели вака: Господи, Ти си ме испитал и ме знаеш. Ти знаеш кога седнувам и кога станувам. Ти оддалеко ги разбираш мислите мои. Одам или лежам, Ти се гледаш. Сите патишта мои си ги предвидел. Уште зборови не ми дошле до јазикот мој. Ти, Господи, веќе ги знаеш. Ти ме обкружуваш, зад мене си, пред мене си, раката Твоја е положена над мене. Се восхитувам на Твоето знаење. Тоа е превисоко, не можам да му придам. Каде да одам од Твојот дух и од лицето Твое каде да побегнам? Ако се искачам на небото, Ти си таму. Ако слезам во подземјето, Ти си и тука. Ако ги земам крилјата на зората и се преселам на крајот од морето, и таму ќе ме води Твојата рака, Твојата десница ќе ме држи. Ако речам, може би темнина ќе ме покрие, но и ноќта е како светлина околу мене, и темнината нема да биде темнина за Тебе, и ноќта за Тебе е светла како ден, и темнината како светлина. Зашто Ти си ја создал мојата внатрешност и ме оформи во мајчината ми утрова. Те прославам затоа што сум чудесно создаден. Прекрасни се Твоите дела. Душата моја тоа добро го знае. Ниедна моја коска не се сокри од Тебе, додека настанува во тајност, искаен во длабините на земјата. Твоите очи го видоа зародишот мој и во книгата Твоја се е запишано за мене, дури и деновите мои се забележани кога уште не постоеше ниеден.
Колку ми се недостапни твоите мисли, Боже, колку се многобројни. Да ги пребројам, но тие се побројни од песокот. Се будам и се уште сум со тебе. Кога би сакал да ги убиеш, Боже, грешниците, и ставете се од мене крвопийци, подмолни се во помислите своји, суетно се креваат твоите непријатели. Зар не ги замразив оние, Господи, кои тебе те мразат? И зар не се гнасам од непријателите твои? Со полна омраза ги замразив и ги сметам за непријатели. Испитај ме, Боже, и познај го срцето мое. Испитај ме и запознај ги патеките мои, и види дали сум на пат на беззаконија и упати ме на вечен пат. Амен. Овој еден прекрасен псалм, емотивно оди горе-доле, на сите можни страни, фршти некаде од искри, некаде има благодат, некаде има мир, некаде има вознемиреност. Псалмот е многу убав. Овој псалм го поделив на 6 дела. Првиот дел е од 1 до 6 стих. И му го дадов, на овој прв дел му го дадов насловот "Што јас свесно знам за Бог". Што јас свесно знам за Бог. Тоа е поучувањето, слушањето на Божиот збор, читањето што го имам, исчитано до сега, традицијата која наследувам. Вели: Господи, ти си ме испитал и ме знаеш. Ти знаеш кога седнувам и кога станувам. Ти оддалеку ги разбираш мислите мои и така натаму и така натаму. Давид на некој начин ја изложува својата вера, своето познавање на Бог. Кој е Бог? Кој е неговото искуство? Дека Бог знае се. Бог е секаде присутен. Бог е семокен. Давид на некој начин ја кажува таа некоја основна вера, она основно познавање на Бог. Кој е тој Бог? Создателот Бог. Овој дел го одредува пристапот кон Бог на оној кој ти се молиш. Јас, Боже, сум свесен на некој начин, Давид изјавува за твојата моќ и за мојата немоќ. Давид изјавува: јас сум свесен дека дури изборовите пред да ги кажам, ти ги знаеш. Дури мислите пред да ми се родат, ти веќе ги знаеш. Ти, Господи, знаеш се. Знам дека знаеш што ќе кажам, но Давид вели: но јас сепак ќе го кажам. Знаеш дека ќе го кажам тоа, но јас повторно ќе го кажам. Тоа за мене беше, да ви кажам искрено, голема дилема за молитвата. И тоа си постави прашање: зошто јас да се молам кога Господ се знае? Ако Господ знае што јас ќе кажам, зошто да се молам? Зошто воопшто да го кажам тоа? Интересно. Ако застанеме тука со молитвата, ќе се запрашаме токму тоа прашање: зошто се молиме кога Бог се знае? И прети ние да кажеме, тој ги знае нашите зборови. Со други зборови, тој многу добро знае во каква ситуација во животот ние се наоѓаме во секој момент од нашиот живот. Зошто воопшто да му кажам кога тој многу подобро знае во која состојба сум? Јас дури кога кажувам во која состојба сум, јас знам дека тоа не е совршено. Дека Бог уствари знае многу подобро јас во која состојба сум отколку што јас знам во која состојба сум. Зошто да му доделам со моите зборови? За многу од нас тука застануваат нашите молитви. Кажуваме што знаеме за Бог, кажуваме во каква состојба сме, амин, почнува денот или завршува денот, кога и да се молите. Ова е во зона во која правиме трансфер на информации. Така ја гледам таа зона. Тоа е зона на трансфер на информации. Изјавувам кој е Бог, кажувам кој сум јас и ја завршувам молитвата. Ние ги затвориме очите, рацете, го вклучуваме мозокот малце и му кажуваме на Бог информации и кажуваме амин. Но дали информацијата има главната улога во молитвата или има нешто подлабоко во молитвата? Дали информацијата е се или има нешто повеќе во молитвата? Давид е на самиот почеток од молитвата и тој признава веќе дека не може се да разбере и дека дури и најмалата Божја објава за човекот е премногу за тој да разбере. Но тој не застанува тука, туку продолжува понатаму. Со ова како да кажа, со овој разговор кој Давид го има со Бог, самиот Давид признава дека дури и наједноставната работа што ние ја знаеме за Бог, нас може да не збуни и не може да ја разбереме во целост.
Оваа недела со Дори се возев некаде, не ме текнува каде, изборуваме за концептот на вечноста. И она не може да го разбере тоа, и не можам не јас да го разберам. Вика, добро, чека, како е можно, викам, Дори, како ја разбираш ти вечноста? Вика, знам дека погрешно ја разбирам вечноста, ама јас ја разбирам вечноста како многу време. Ама знам дека не е тоа. Вечноста е многу повеќе од тоа, или е сосема друг концепт. Кој ќе размислиме дека Бог е семоќен, што значи тоа? Давид заглавува на првите чекори во Божјото спознание. Тоа едноставно не може да продолжи понатаму. Знае дека зборовите му се ограничени, знае дека Бог ги знае, но исто така знае дека зборовите кои ги кажува, информациите кои ги споделува со Бог, дека тоа не е примарната работа во молитвата, дека молитвата оди чекор понатаму. Молитвата оди многу подлабоко од само некако зборови. Давид вели понатаму во 7 до 12 стих: каде да одам од твојот дух и од лицето твое каде да побегнам? Ако се искачам на небото, ти си таму. Ако слезам во подземјето, ти си тука. Ако ги земам крилјата на зората и се преселам на крајот од морето, колку во јазик е тој што го користи, многу поетски јазик. И таму ќе ме води твојата рака, твојата десница ќе ме држи. И ако рече, може би темнина ќе ме покрие, но и ноќта е како светлина околу мене, и темнината нема да биде темнина за тебе, и ноќта за тебе е светла како ден, и темнината како светлина. Давид во овој аспект влегува длабоко во молитвата. Тој почнува да го спознава Бог на начин на кој досега можеби не го искусил. Тој вели: Господи, можам да те видам, можам да те почувствувам. Господи, почнувам веќе да те разбирам. Давид доживува искуство со Бог на едно подлабоко ниво. И тоа што е интересно, дека ако преминеме тој прв чекор на молитвата, каде што се само зборови, само е трансфер на информации, влегувајќи малце подлабоко во тоа богојавление во аспектот на молитвата, Бог овде ја почнува својата објава на Давид, ја покажа својата надмоќ и својата сеприсутност. Давид спознава многу повеќе само од информација. Колку би било убаво да почекаме во нашиот молитвен живот, да се стрпиме за Бог да ни се објави после нашето бомбардирање на информации. Знам дека честопати јас немам време за тоа. Ќе седнам на молитва или ќе посетам малце време на молитва и ќе останам некое време во тишина, но некако како времето да забавува, знаете. Додека јас зборам, минуваат полесно минутите на кои чекам Господ да ми зборува во мислите, во срцето, како времето да забавува. Понекогаш тоа е тешка тишина да се издржи. Понекогаш имаме анксиозност на што е тоа што можеби Бог може да ни го каже, или дали воопшто ќе ни каже нешто Господ во оваа тишина. Колку би било убаво да почекаме на Бог да тој влезе во нашите мисли и да го доживееме на начин на кој само тој може да се објави. Не да го изгенерираме ние тоа чувство. Не да ние само изјавиме што ние веруваме за Бог и тоа да ни биде доволно, туку да дозволиме Господ да ни се објави во нашите мисли, во нашите чувства, во длабочината на нашата душа, да го почувствуваме неговото делување, да ги слушнеме неговите зборови, да почекаме во таа тишина. Можеби да го слушнеме и во тишината. Господ длабоко да ни зборува на нас. Давид увидува една работа. Бог во молитвата дава многу повеќе од информација или благослов. Господ во молитвата ти се предава самиот себе си на тебе. Ава Тозер, проповедникот, ќе каже вака: ако Бог ти даде ружа, без да ти се даде себе си, тоа што ти дава трн. Ако Господ ти даде благослов, без да се даде себе си на тебе, тоа што ти дава трн. Размислете што најчесто бараме ние во молитвите. На што се темелат нашите молитви? Дали го бараме Бог или го бараме благословот? Често пати сме толку окупирани за ружата, толку сме окупирани за благословот,
Толку сме преокупирани за тоа што мене сега ми треба, за потребата во која ја се наоѓам, за ситуацијата во која ја се наоѓам, за помошта која сега ми е потребна, што ние забораваме да го бараме Бог. Не знаејќи дека моментот кога ние го бараме благословот, без да го бараме Бог, тој благослов за нас станува проклетство. Затоа што благословот без Бог за нас веднаш станува идол. Ружата без Бог станува трн. Најубавото нешто кој Бог може и сака да ни го даде е самиот себе. Колку само често ние бараме розата, без да сватиме дека таа е само еден трн за нас без Бог. Но Бог не застанува тука. Давид продолжува со својата молитва и вака: зашто ти си ја создал мојата внатрешност, 13 до 16 стих. Ти си ја создал мојата внатрешност и ме оформи во мајчината ми утроба. Те прославувам затоа што сум чудесно создаден. Прекрасни се твоите дела, душата моја тоа добро го знае. Ниедна моја коска не се сокрие од тебе, додека настанува во тајност, искаем во длабочините на земјата. Твоите очи го видоа зародишот мој и во книгата твоја се е запишано за мене, дури деновите мои се забележани кога уште не постоеше ниеден. Мојот наслов за овој дел од псалмот е следен: само спознание, или да го надополнам тоа, се спознав себе си, бидејќи првин те спознав тебе. Не постои само спознание без првин ние да го спознаеме Создателот. Тоа не е можно. Кога сакаш докторат имај по психологија, кога сакаш копај во себе си, кога сакаш оди внатре длабоко во себе, не можеш да се спознаеш без притоа, без првин да го спознаеш Создателот, без првин да го спознаеш Бог. Јас една од тие работи кои многу ми помогнаа да го разберам нашето постоење или нашето себе спознание, се темели на таа слика која теолозите честопати ја кажуваат за како ние уствари треба да се замислиме себе си. Ние треба да се замислиме како огледало. Замислите на место на лицето да имаме огледало. Огледало кое за да носи светлина мора да биде вака накосено, да ја рефлектира светлината од сонцето. Инаку вака на земјата рефлектира само темнина. Затоа што сме создадени на Божи образ. Нашиот образ може само да ја рефлектира Божјата светлина. Ние не сме извор на таа светлина. Ние можеме само да ја рефлектираме во светот. На тој начин, нашето себе познание зависи од нашето познание на Создателот. Како што кажав тука, секоја психологија паѓа во вода. Бидејќи колку и длабоко психологијата да копа во човекот, таа сама по себе како дисциплина останува ограничена. Има некои работи кои не може да ги решиме на тој начин. Колку повеќе копаш во себе, толку повеќе си незадоволен и толку повеќе нема смисла се околу тебе. И не можеш да се разбереш ако Бог не е твојата централна точка во животот. Ние моментално како култура сме преокупирани со своето јас. Кој сум јас во овој свет? Знаете, ние сме пепелашка генерација, така викам. Пепелашка копне да биде некој друг од тоа што е во тој момент. Копне да биде таму надвор. Сите тие цртани филми што ги гледаме. И поентава е дека ти можеш да биеш кој сакаш само ако доволно веруваш. Тоа е филозофијата која ни се продава. И ние на некој начин копнеме да се спознаеме кои сме ние. Ние имаме разни профили на разни социјални мрежи. И тој профил го менуваме. Јас сега се срамам малце од некои профили што сум ги имал на MySpace, ако ви текна на MySpace, јас кога постоеше, или на почетокот на Facebook, како го користевме, какви слики имам. Мислам, јас таму сум сликан во сликата како Шрек нешто правам, како и да. Нема врска. Поентава е дека ние сме преокупирани со тоа кој сакам јас да бидам. И многу внимаваме како се појавуваме во јавност, на кој начин се презентираме, кој профил сакаме да биде познаен. И знаете ли што? Често пати имаме проблем со идентитетот.
Моментално филозофијата која преовладува во светот е идентитетската филозофија. Дали сме македонци од Адам и Ева навака, од кога сме ние македонци, тоа е многу важно прашање за нас сега. Дали сме ние во денешно време зборуваме, дали сме машко или женско? Дури и тоа е прашање кое сега веќе збунувачко, ни тоа не е јасно. Во одреден момент застануваш пред огледалото, најзагрижен за твојот идентитет, а во огледалото гледаш 16 различни идентитети и ти немаш појма кој си. Во моментот една таква генерација живее. Копнееме по некакво себе познавање. И ако во некој аспект, во некоја сезона во некој, како да кажам, во некоја епоха човекот копнел и работел на тоа да се само спозна и тоа било најраширено е оваа сезона. Психологијата, филозофијата работат макотрапно да дојдеме до некакво самопознание, но човекот е се повеќе и повеќе изгубен. Затоа што пред себе познанието мора да постои богопознание. Мора да се познава Создателот. Само на таа база ние може да се спознаеме кои сме. Вистинската исполнетост Давид ја имал токму во животните ситуации кога бил прогонуван за да биде убиен, или во моментите кога имал хаос во неговото царство, кога неговиот идентитет е под знак прашалник, неговиот мир и задоволство како што можеме да го исчитаме во овој псалм, кој е и молитва, не зависи од ниеден надворешен фактор. Вистински да се спознаеш себе си, првим вистински треба да го спознаеш Бог. И тоа не е момент во животот, тоа е константно спознавање на Бог, секојдневно спознавање на Бог, секојдневно градење на тој однос, одржување на тој однос. Тоа не е средба, туку тоа е однос кој го градиме цел живот. И доаѓа до еден врв псалмот тука, таа молитва доаѓа до една доксологија, до едно славење. Во овој момент Давид искусува одредено будење, се буди, вели вака, 17-18 стих. Колку ми се недостатни твоите мисли, Боже, колку се многобројни. Да ги пребројам, но тие се побројни од песокот. Се будам и се уште сум со тебе. Ги отварам очите среде молитва, можеби Давид ја моли таа молитва од еднаш толку е преплавен што ги отвара очите и знае дека тоа е со Бог. Ги отварам очите среде молитвата и можам да препознавам твоите мисли, да ги препознавам, но да ги препознавам и да ги разликувам моите мисли. Иако сум буден, го чувствувам твоето присуство. Во овој псалм можеме да видиме убава градација на чувствата и длабочината на спознавањето. Овде дури можам да го почувствувам позади текстот и колку силно чукало срцето на Давид од преплавеност. Давид во овој момент е преплавен од тие чувства, преплавен од тоа богоспознание, тој ги отвара очите, тој е премногу за него да го поднесе понекогаш. Срцето му чука, му бие затоа што го спознал неговиот Создател и преку тоа спознание тој се познава себе си и тој каже, заклучува, ова е премногу за мене. Јас не можам тие мисли да ги пребројам. Тоа е превозвишено за мене. И затоа, Господи, јас ќе те прославам тебе. Колку си чудесен. Тоа што треба да го знаеме е дека кога Бог се дава себе си, кога Бог се дава себе си, тој не се штеди. И на тој начин човекот се чувствува преплавен. Можам само да замислам како се чувствува Давид. Во овој псалм можеме да видиме тоа Божјо давање на себе си како една праслика на тоа што Исус го направи на крстот. Кога и Христос се даде себе си, тој не се штедеше. Тој не кажа ќе сценира мојата смрт на тој начин да биде безболна. Тој не го направи тоа. Тој не го прифати полесниот пат, кој му беше понуден од лукавиот. Ѓаволот му беше понуден. Ѓавол вика, окей, знам дека дојде да ги земеш, да го откупиш овој свет и да станеш цар над сите царства во овој свет. Поклони ми се и ќе ти ги дадам сите царства на светот. Твои се. Со други зборови, не мора да има Голгота, не мора да има крст. Зошто мора да поминеш низ тоа? Само поклони ми се, еве ти го светот е твој. Тоа беше полесниот пат, кој ми беше понуден на Исус.
Но кога Исус се даде целосно и безрезервно и не се поштеди во еден момент. И наеднаш, посебно такво славање, по една таква доксологија, има еден темен дел од псалмот. Има еден хорор филм кој Давид го прикажува во својата молитва. И тоа е интересно. Затоа ми се допаѓа Библијата. Библијата не е цензурирана книга. Нема цензура тука. Давид го запиша тоа што во моментот го моли, без разлика дали тоа е доволно свето или не. Слушате ги зборовите кои Давид ги моли. Кого би сакал да ги убиеш, Боже, грешниците, и ставете се од мене. На некој начин ги бутка од него. Крвопийци. Подмолни си во помислите своји, суетно се креваат твоите непријатели. Зар не ги замразив оние, Господи, кои тебе те мразат, и зар не се гнасам од непријателите твои? Со полна омраза ги замразив, ги сметам за непријатели. Тоа е еден чуден дел од псалмот. Малку помрачен дел од псалмот. Тој дел аз го нареков жар за Бог. Жар за Бог. Дали некојаш сте чувствувале таков жар за Бог? Или вие сте толку миролюбиви што сте поправедни од Бог? Така ли се чувствувате? Јас сум помилостив и од Бог дури некојаш, знаете. Не чувствувам никој гнев према никој, не чувствувам никој не мразам и така натаму, и тоа е супер. Браво. Видите што Давид ги вади своите чувства на површина. Познавањето на Бог кај човекот буди силен жар, како силен пламен кој не може лесно да се изгаси. Давид се буди во реалноста на светот и се прашува себе си: како може, Господи, никој да не те сака? Како е можно тоа? Како е можно, Господи, еден таков Бог некој да отфрли? Како е можно тоа? Тоа што Давид сака да го кажа, тој што те отфрла не го заслужува својот живот. Испитај се кога последен пат си имале таков жар за Бог. И во што лежи проблемот ако немаш таков жар, таква жар за Бог? Тоа не се работи за ние сега тука да земеме пушки и пиштоли да утепаме секој што не е христијанин. Тоа не е повик на војна. Ќе видиме како Давид го завршува овој псалм. Давид е мудар. Давид мудро на некој начин ги раководи своите чувства. Тој дозволува неговите чувства да на некој начин излезат од него. Но од друга страна, тој ги зауздува, затоа што знае дека тој не може да си верува себе си. Кога последен пат си имал таква објава од Бог, во која едноставно се чувствуваш како да имаш жар внатре во себе, да те стопи од внатре? Може би вистинското прашање е: кога последен пат си се молил на начин на кој го поминуваш оној прв степен на молитвата во кој само се искажуваат зборови и еден куп информации? Жарот кој Давид го има дури излегува од рамките на било каква етика. Нема етика тука тоа што го збори. И Давид чувствува потреба да се бори на Божјата страна, да се бори за Бог. Боже, твоите непријатели се и мои непријатели. Кога сте се почувствувале така во животот? Твоите непријатели, Боже, се и мои непријатели. Јас толку сакам да бидам со тебе, што сакам да се борам на твојата страна. Што и да значи тоа? Имаме еден пријател имавме од Холандија и мајката на тоа дете ни кажуваше дека овој синот и се степал во школа, пошто имал некој аргумент за Бог и он почнал да го брани Бог до толку што почнали да ги тепа децава. Имам еден друг пријател, не го кажам кој е. Во прв пат, тоа почетокот на 90-тите, овај каша попара, не се знае теолошки како да веруваме. Човекот тинејџер бил проблематичен малце, во црква го запознава Бог, оно супер, се радосен, јас верувам сега во Бог. Оди дома на брат му, мајка, не знам кој да е: веруваш ли ти во Бог? Не веруваш, дојди вама, ќе отек. Има и такви случаи. Давид не повикува на тоа. Но Давид не ги занемарува своите чувства дека толку сака да биде на страна со Бог, да ги дури ако треба и ќе ги мрази непријателите Божи. Да видите како Давид го завршува овој псалм, како ја завршува оваа молитва. Ги испразнува своите чувства, кажал ни што поминува Давид
Но на крај вели вака: испитај ме, Боже. Испитај ме, Боже. И познај го моето срце. Испитај ме и запознај ги патеките мои. И види дали сум на пат на беззаконија и упати ме на вечен пат. Покрај чувствата, ништо и да поминува Давид повторно се враќа на тоа. Господи, испитај ме. Види што не е добро во мене. Види што не е окей во тие мои мисли, во тие мои чувства, во тие некои мои намери. Исчисти ме од сите беззаконија и упати ме на Твојот вечен пат. Ти се предавам целосно, бидејќи не можам да бидам сигурен во себе. Дури во наискрените мои намери може да има зло. Ти приоѓам со отворени раце, признавајќи дека немам што да понудам, освен да примам од Тебе. Тој пристап е тежок за човекот. Може би во оквирите на плиткост да си мислиме дека и не е некоја тешка работа, но понекогаш предавањето на Бог и доаѓајќи искрено со празни раце пред Бог, за нас горделивите луѓе е најтешката работа на светот. Ние сме навикнати да живееме на начин на кој си враќаме еден на друг. Си враќаме поклони. Тој што ми даде поклон, се морам и ја да му носам поклон. Ако е за роден ден, устудот пресметки се чекај. Дојде они, донесува поклон, треба и ние да носим. Добро, идемо дале. Дури пресметливи сме ние. Ние некиме да должиме. Тешко е за човекот да застане со празни раце и да ја спознае својата голотија и празнина без Бог. Понекогаш на Бог му нудиме елоквентност во молитвата. Кога ќе застанеме пред Бог, се обидуваме зборовите да бидат убаво наредени. Се обидуваме како Давид да се молиме, но не бива, он е многу поетичен. Или пристапуваме со некаква самоправедност. Во молитвата, иако знаеме дека Бог ги чита нашите мисли, ние сепак се обидуваме да се прикажеме во најдобро светло што сме. Се обидуваме да ги заборавиме некои наши греови. Не знам дали сте го правиле, јас како тинејџер правев, ќе направам некоја белја, духовна белја, ќе направам некој грев и неколку дена се обидувам да не се молам, деме Бог ќе заборави, па кога ќе се вратам, као ништо не се случило. Продолжувам понатаму. Не знам дали сте го правили, или може уникатно за мене. Некогаш се обидуваш ти да го заборавиш тоа и као повторно да му пристапиш на Бог и као ништо не се десило, идемо дале. Понекогаш будеме жртва во молитвите. Понекогаш се покажуваме како мирното и послушно детенце, само некако да не дојдеме со празни раце пред Бог. И во тишина да чекаме од Него да ни се објави. Некако тишината ни изгледа залудно изгубено време понекогаш. Некако чувствуваме потреба да ја надополниме тишината. И тоа го кажам од лично искуство секако. Молитвата на изглед најлесната работа представува најважната задача за верниот следбеник Христов. Да се биде или не следбеник Христов, значи да се моли. Да се престоја во молитвата. Да се чека Божиот збор во молитвата. Да се поминува време во таа тишина каде што Господ ќе го слушаш. Еден теолог рекол вака, Мартин Лојд Џонс вели вака: ако никогаш досега не си имал потешкоти со молитвата, скоро апсолутно е сигурно дека досега никогаш не си се ни молил. Ако никогаш во животот не си имал потешкоти со молитвата, веројатноста е голема дека досега ти не си се ни молил. Затоа што молитвата е работа. Молитвата е задача. Како и ние да ја перцепираме. Какви некои оставштини да имаме ние од комунизмот, како ни вика мотика, не молитва, фати да работиш, нели така натаму. Молитвата е вистинска работа. Вистинска работа. Днес ќе ве прашам, како се молиш и каква е твојата молитва во овој момент? Дали воопшто се молиш? Да се биде или не, значи да се моли. Дали се молиш и каква е твојата молитва во овој момент? Зошто ѓаволот секојаш за примарна мета на тебе има твоето секојдневно интимно време со Бог, во кој треба да го читаш Божиот збор и да се молиш? Дали сте размислили? Нападот на ѓаволот никогаш не почнува од некоја сосема трета. Например, полесно ќе биде
да го разбереме нападот на ѓаволот кога ќе дојдат со материализи да ни кажат не може више, црква не може да постои. Со прст можеш да го покажеш непријателот Божи. Но кога тоа ќе почне да те задира во аспекти од твојот живот кој никој не ги знае, молитвата, читањето на Божиот збор, поминување време со Бог, таму доаѓаат првите напади. Таму доаѓаат. Секогаш немаш време за тоа. Или секогаш прво што сечеш од твојот распоред е тоа, времето со Бог, затоа што имаш работа што треба да ја завршиш. Зошто напаѓа таму ѓаволот? Затоа што тоа е суштината на односот со Бог. Тоа е нешто што те менува тебе, ја менува црквата. Јас би кажал дека молитвата и времето поминато со Бог го менува и општеството. Некои ни доаѓаат безброј оправдани причини да не го читаме Божиот збор и да не се молиме. Божиот збор е прекомплексен, не го разбирам. Кога ќе почнам да го разбирам, тоа ќе го читам. Тоа е на Свети Никат. Така ми кажуваше мојот професор по руски. Ми кажуваше дека ќе добиам двојка на Свети Никогаш, пошто стварно не мислам, не може. На крај ми стави 4 мора. Што те држи настрана од Божиот збор и молитвата? Христијанската етика, примерното однесување, како сакате наречете го, или јас го нарекувам плодот на духот. Тој плод е произведен од нашиот однос со Бог. Нашиот фокус овде не е етиката, не е етичкото однесување, која само по себе прераснува во гордост може да прерасне, или во самоправедност. Нашиот фокус е односот со Бог, кој за награда или како резултат го дава плодот на духот, против кој нема никаков закон, како што вели апостол Павле. Последна таква молитва, Давид не останува ист човек. Јас не можам да го видам Давид дека останува ист човек после една таква молитва. Верувам дека никој од нас нема да остане иста личност по една таква исцрпна молитва. Молитвата е дисциплина со која го градиме односот кој останува вечен. Ова недела на Алфа така случајно се погоди, да бидам искрен, да зборуваме за молитвата. Тоа беше темата. Имавме вовед во тоа зошто и како да се молиме. И на Алфа курсот многу образложено зошто молитвата е важна и како да се молиме. Молитвата е силата со која ние го шириме Божјото царство. И тоа е задача на секој христијанин на оваа земја. Ние немаме друго оружје освен молитвата. Ако размислите поубаво, ќе сватиме дека освен молитвата ние немаме апсолутно никакво друго оружје. Ние немаме пиштоли, топови, тенкови, што е да е. Немаме ниедно друго оружје освен молитвата. Оружје кое треба да го носиме постојано. Тоа е единственото оружје со кое ние се бориме против темните сили или непријателот. Јас ќе ви инспирирам. Одете дома и барајте ја објавата од Бог, која тој му е дал на Давид. И кажете ги зборовите кои Давид му ги кажува на Бог. Молете ги псалмите преку вашиот живот. Имав јас една сезона во животот во кој ги молев псалмите. Како што го читам псалмот, така се молам. И тоа е една интересна дисциплина. Молете ја оваа молитва, овој псалм, и измејте ја преку вас. Овие зборови, кои понекогаш ни фалат зборови да кажеме што навистина се чувствуваме. Како да размислуваме. Псалмите помагаат многу во таа дисциплина. Молете го овој псалм да ве измие, застанете од време на време. Размислувајте што овие зборови представуваат за вас. И завршете вашата молитва со зборовите кои Давид ги користи на крај. Испитај ме, Боже, и познај го срцето мое. Испитај ме и запознај ги патеките мои. И види дали сум на пат на беззаконија и упати ме на вечен пат. Нека тоа биде вашата молитва. Нека тоа биде вашиот животен пат. Да се молите, да барате од Господ да ве води по неговиот вечен пат. Затоа што односот кој го градите со Бог преку молитва е однос кој го градите сега и продолжува во вечноста, како и да ја разбереме. Нека Господ ве води и нека тоа прашање да се биде или не, го одговорите потврдно, преку
дисциплината на читање на Божиот збор и поминување време во Божиото присуство преку молитвата. Господ сите нас не менува. Нека не прави постишни на Него. И нека ни зборува, нека ни се објавува, за да можеме навистина да додеме до тој мир по кој копнееме секој ден од нас. Ајде да се молиме за крај. Ќе ви замолам да станете. Татко наш небесен, Ти се не повикал да пристапиме во молитва и Господи да ги слушнеме Твоите зборови. Татко мој, објави ни се. Имаме потреба да Те видиме, имаме потреба да разбереме кој си Ти, Господи. Боже мој, бидејќи доколку не Те разбереме Тебе, Боже мој, нема да можеме да се разбереме и себе си, Господи. Татко мој, Ти благодарам за тоа што Ти кога се објавуваш, Ти не се штедиш, Татко мој небесен. Ти благодарам, Господи, за тоа што Ти не ни остави само писмо, туку Ти дојде во ликот на Твојот Син Исус Христос, се објави како еден од нас. И Боже мој, сите ние можеме да видиме Твојата слава, Твоето совршенство и Твојата самопожртвуваност и Твојата сила преку жртвата на крстот и воскресението, Господи. Татко мој небесен, Ти благодарам за тоа што си со нас и за тоа што преку Светиот Дух Ти ни зборуваш на секој еден од нас, Господи. Боже мој, знам дека со нетрпение чекаш Твоите деца да дојдат на колена и да поминат време во Твоето присуство. Во таа тишина каде што можеме да го слушнеме Твојот глас, Господи. Не повикуваш постојано и не охрабруваш да се молиме постојано. Се оставаме, Господи, во Твоите раце. Сакаме да бидеме Твои следбеници, такви како што треба да бидеме, Господи. И Те молам, Боже мој, не остави на мира се додека не поминуваме време заедно со Тебе, Господи. Бидејќи таму вистински Ти го менуваш нашето срце. Твоето име нека биде прославено, се Христе. Амен.